Десетици илјади Курди кои избегаа од опколениот сириски град Кобани побарале засолниште во јужниот дел на Турција во близина на сириската граница. Група луѓе вчера се собраа на ридовите со поглед на Кобани да ја гледаат битката меѓу борците на Исламската држава и курдските сили. Повеќето од нив имаат роднини и пријатели во Кобани кои се борат на страната на единиците за народна заштита кои го бранат градот од милитантите. Курдските жени во северна Сирија продолжуваат да им се приклучуваат на единиците за народна заштита кои ги бранат нивните градови и села од борците на Исламската држава. Жените борци од овие единици вчера во градот Ќамишли вежбаа воени команди и пукање. Исламската држава и други милитанти нападнаа бројни курдски области во Сирија и во Ирак во изминатите месеци, принудувајќи стотици илјади луѓе да ги напуштат своите домови. Ниските температури во главниот град на Казахстан, Астана, доведоа до затворање на училиштата и фирмите. Температурите се спуштија до 26 степени Целзиусови под нулата, моторите на автомобилите замрзнаа, а луѓето се трудат да останат на топло.